да речеме во близина на Рамстор, се градат нови згради, таму беше веден подземен пат, беше веден кружен тек кој што ќе го улесни сообраќајот, сега ние имаме ризик дека таму ќе стане уште потесно грло отколку што е сега. И ние ги праќаме прашањата до град Скопје, докаде е проектот, бидејќи градоначалничката го имаше тоа едно од петте клучни решенија и беше во нејзината програма, прашуваме докаде е, бидејќи на терен искрено не гледаме ништо, одговор нема. И сега останува ние да спекулираме. А после тоа имаме ризик дека може да бидеме демантирани и на крајот излегува дека ние молчиме. Затоа што како сега ова го зборувам нели како новинари сите се соочуваме со такви проблеми. Така, значи, но не е само нетранспарентноста создава дезинформации. Така, не е само град Скопје, значи не е само што произлегуваат нивните што произлегуваат дезинформациите од политичарите, меѓутоа и самата нетранспарентност ние отежнува работата и создава буквално дезинформации. Или па оние во бирократски термини што ги имаат, треба да помине процес, да пратиш мејл, па тој ти го враќа ден, два, три после тоа, а веста у меѓувреме дезинформацијата, спекулацијата се расшири помеѓу луѓето и после три дена ти кога ќе ти стигне демантот, што демантираш, таа вест веќе отиде. Така. Најверојатно може би дел од тие PR служби на институциите треба малце да бидат поажурни, веднаш да одговараат на повиците, на емајл прашањата, да не чека да помине кај еден, кај друг, кај трет, па да стигне одговорот, така. Туку веднаш одговорот треба брзо да стигне заради борбата со тие дезинформации и лажни вести.